Galičnik je, ima galička svadba, a Kratovo je, ima šopska svadba kako kulturna manifestacija koja doprava treba da prerasne во препознатлив бренд. Благодарение на организаторот на манифестацијата, Сдруженијето Етно Ризница, неколку стотици посетители има можност за прв пат да се запознаат со обичаите и ритуалите на шопската свадба. Невесата, младоженецот, кумот и сватовите одлично се вклопија во амбиентот на локалитетот Камени кукли, познат кај народот уште и како весела скаменета свадба. Се чувствувам прекрасно, значи чувството е неповторливо да се наоѓаш на едно такво добро организирано културно случување во природа, на отворен простор, во место со толку богата традиција, дефинитивно неповторливо. Звуците на гајдата и кавалот означија почеток на оваа манифестација која во иднина треба да стане традиционална. Значи целта на сето ова е на младиве генерации да им оставиме она што било претходно со векови наназад, да им го оставиме како информација, да видат и да разберат, значи, за сето она што нивните прадедовци и на кој начин ги правеле нивните свечености, свадби. Организаторите очекуваат шопска свадба до година да стане уште помасовна и да влезе во културната туристичка понуда на североисточниот регион.